На 16 януари, сабота навечер, метал звуци се слушаа од Хавана, ни помалку ни повеќе, туку Импакт фестивал со пет метал бендови и куп поддржувачи, обожаватели на метал сцената. Време си во метал музиката, на метал сцената и како ти оди ова организација на еден ваков фестивал? Во метал сцената сум прилично, што знам, десетина години, ако не и поише. Тоест, најверојатно поише са. Сум направил прилично концерти, ова ми е можда трета организација, пошто предходните се растураа. Значи ова е сега како што иде, супер е, па ке терамо. Тешко ли е да се организира едно метал случување вака? Не е тешко, али бара онака, значи, да се ангажираш месец пред свирката, барем убаво да баталиш други работи и да почнеш, има многу бркање, значи. Треба да ги сместиш луѓето, да им дадеш да јадат, да пијат, да ги пречекаш, не е баш така едноставно. Поготово кога има бенд од страна, очекуваат сепак нешто. Репутација сепак исто и треба да се задржи, затоа што, например, во иднина, ако сакаме да ангажираме некој бенд поголем, па да имаш као резиме некој. Значи, што си правил, е, ова сум правил, па окей, да, ја ме свириме, не е проблем. Да знаат дека некој век е бил, дека нема да испадне да ги заебеш нешто, да не се појавиш, затоа што има и такви случаи, и сме имали баш овде. Кажи ми, колку време си со твојата група и на какви текстови работите? Зошто луѓето би требало да те слушаат? Ја? Со групава сме две години, најверојатно. Мислам, јас имам и други групи, уште една поточно, која што е повеќе од ова, ова е понов бенд. Ова е понова, со таа, со првата сме неактивни нешто, мислам, на време, али ќе биде и тоа. Текстови, што знам ова? Нас. Пак, на еден начин, као, што знам, сета ова обивност према религијата, која што пробува тука да ги замати мозоците на било кој на деца, на се со што там да прават они што ќе им кажат, а не да си ги следат своите чувства и своите потреби. Што нам преточна во еден вид лирика која што е малце мрачна, наверојатно, за повеќето. Очекуваме и таква публика во секој случај. Значи, не пробуваме да се обратиме кон поширока маса на публика. Значи, се фокусираме кон одреден тип на луѓе. Ние пробуваме да им направиме нешто што ќе им се допадне, мислам, пред се на нас, али тоа е тоа. Значи, не сме некој бенд за на телевизија. Ја 10 години сирам, ова ми е прво интервју што го давам за телевизија, обично. Мислам, сум давал за списанија, за фанзини, али овака не. Добро, добро, има и металот да излезе малку на поширока сцена, верувам. Па треба, кога што се свиркиве се послава и послава посетени, мислам дека ќе треба. Thank you.
последно време се повеќе и повеќе метал случувања, да не имате некој таен заговор случајно да ја кревате метал сцената? Па, то одамна тоа го сакаме, нели? Предходно имаше и метал форум. Се случува, има и организација, ама најмногу, прибидејќи сцената не е толку популярна и се стиши, но ете, останува нешто, понекогаш се дешава вака. Добро, викаш дека не е популярна, али до сега на сите метал концерти што се одржала, има крајно огромна гужва и многу луѓе и многу обожаватели очигледно. Да, ама во споредба со, например, Аца Лукас концертот или нешто слично, е ептен малку, но сепак по-добро да сме малку, ама барем да сме вистински. Што значи да сте вистински металци? Не мислам вистински металци, него да сакаме музиката која што ја свириме и нормално луѓето што идат да уживат во неа. Што е она во метал музиката што привлекува, што е она што треба да ги натера луѓето да дојдат на ваш концерт, кој е предизвикот? Па искрените текстови, брзата музика, адреналинот се крева, искреноста пред се во текстовите.